Основот на тужбеното барање е секако правосилната пресуда од Меѓународниот суд во Хаг, како и тоа што осудениот Јохан Трчуловски бил припадник на македонските безбедностни сили, поточно бил дел од полициската структура која што ја вршела акцијата во село Љуботен. Тоа е наведено во пресудата од Меѓународниот суд во Хаг. Истите жалбени наводи 2010 се одбиени од жалбениот совет на тој суд и несомнено во една таква консталација на доказите е и побарувањето против Министерството за внатрешни работи на Република Македонија.